Законот со кој стариот дел на Охрид се прогласи за културно наследство од особено значење е нефункционален и воопшто неприменлив. Десетици градби се избришани од заштита, а на локациите на старите и оригинални градби во срцето на Охрид никнуваат цели индивидуални станбени згради. Новите градби не се ни копија на она што се урнало, реагираат од граѓанската иницијатива Охрид СОС. Во делот на старата градска архитектура во Охрид избришани се од заштита 56 објекти, бидејќи во меѓувреме новите собственици ги урнале, без дозвола или мислење од заводот. Ги видоизмениле, со што е нарушиле оригиналноста или изградиле нови објекти кои се различни од објектот кој бил внесен на листата. Никакви санкции за тие еднострани акти. Во заводот немале доволно вработени, не можеле постојано да контролираат кој што прави и какви намери има. Единствено што направиле е да ги прешкртаат во документот и со тоа да прекине нивната заштита. Здание на 4 ката, забрзано никнување посредно до Охридскиот завод и музеј, институција која е задолжена да го штити културното наследство и старото градско јадро. Ако вака се продолжи со вакви градби, јас предлагам парламентот да го изменит и да го именуваат како заговор за уништување на старото градско јадро, бидејќи во самиот закон стои дека габаритите на урбаните објекти не смеат да се менуваат ни во ширина, ни во должина, ни во висина. На овој начин велатрагијанските активисти не само што се уништува најзаштитеното градско јадро, туку калето повеќе не може да го издржи притисокот на неконтролираната градежна експанзија која со години го обездичува Охрид. Покрај статички што не може да издржи овај простор вакви објекти да се градат, значи се намалува визуелноста. Значи воопшто Охрид старово градско јадро ќе изгуби она универзална вредност што УНЕСКО постојано ја потенцира. Да нема потреба што да заштитуваме ние. Наместо одговорност за ваквите постапки кај оние кои ги спровеле, има молки одобрување. Институциите се партиски дувла. Како ќе го зачуваме културното наследство и старото градско јадро со вакви практики? Дали воопшто ќе престанат? Или за неколку години ќе треба да го преименуваме старото градско јадро во ново, со оглед на фактот што мнозинство градби тука се нови, реагираат граѓанските активисти.